Караванот на ВМРО-ДПМНЕ продолжува и оваа недела. ВМРО-ДПМНЕ во посета на населени места, во склопот на акцијата „Ова е Македонија, Македонија за сите“, викендов сме во посета во населените места Шашаварлија, Селце, Чардаклија и Караорман. Наидуваме на разочарани граѓани, наидуваме на апатична состојба и луѓе кои што имаат проблеми со централните институции во државата. Затворени врати, нереализирани проекти, очекувања и ветувања кои што никогаш не се случија. Тоа е она што е испорачано од оваа централна власт овие години. Затоа ВМРО-ДПМНЕ излегува на терен да ги праша граѓаните, да поразговара со нив, да ги види сите проблеми. Секојдневно се соочуваме со проблеми, оваа централна власт бега од граѓаните, врз име на европското знаменце се кријат и носат закони само со една цел, за полнење на своите џебови. Да се крадат граѓаните во име на Европската Унија не е европска вредност. Да се злоупотребуваат граѓаните во име на Европската Унија не е европска вредност. Европска вредност е да се грижиш за граѓаните, да ги почитуваш нивните права, човекови права и слободи, а тоа не го прави оваа централна власт. Затоа ВМРО-ДПМНЕ разговара со граѓаните, ги повикува да дадат масовна поддршка, да ја увидат разликата, затоа што не сме сите исти и на наредните избори сите заедно да ја поразиме оваа власт. Така, со какви проблеми се соочуваат граѓаните во руралните средини? Па бидејќи одиме по рурални населени места, најголемиот проблем ги имаат околу со централната власт, а тоа е бирократски затворени институции, односно подрачните министерства за земјоделие, пасишта, неисплатени субвенции. Во Свети Николско имаме проблеми со каналот за наводнување, веќе сме средината на мај, вода сѐ уште нема, луѓето не можат да ги планираат своите посеви и она што претставуваат проблеми. Дополнително проблеми со центрите за социјални работи и многу други проблеми. Воедно се соочуваме и со проблеми кои што ги кажуваат луѓето од локалните самоуправи за сите пречки кои што ги добиваат од централните институции. Владата, министерствата, место да бидат во насока на помош на локалните самоуправи, на градоначалниците во нашата држава, а преку тоа индиректно и на граѓаните, се обидуваат да ги спречат сите тие работи. Меѓутоа, се гледа крајот, ВМРО-ДПМНЕ е тргнато во една акција, граѓаните даваат целосна поддршка. Кога и да се случат изборите, ВМРО-ДПМНЕ ќе ги победи. Бараме апсолутна масовна мобилизација на сите граѓани, за да може таа победа да биде голема. ВМРО-ДПМНЕ сам да бира владин коалиционен партнер и ВМРО да биде тој кој што ќе ги диригира проектите и програмите на владата. А не како сега, ДУИ да биде партијата која што ќе ги носи сите носечки проекти, а помалиот коалиционен партнер, односно подизведувачот во владата, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да биде реализатор на желбите на Али Ахмети, Ковачевски и Груви.